Се уште не сме го добиле официјално решението од вонредниот надзор на Државниот санитарен и здравствен инспекторат. Кога ќе го добиеме, ќе одговориме. Но стоиме зад постапките на вработените велат од стручниот колегиум на Клиниката за гинекологија и акушерство во врска со извештајот од вонредниот надзор што го направија од Државниот санитарен и здравствен инспекторат во кој се утврдени пропусти во третманот на 39 годишна родилка која скокна од прозорец од ходникот на зградата во неделата вечерта. Стручниот колегиум на ГАК едногласно заклучи дека во целост, стручно и професионално стои зад постапките на ЈЗУ ГАК. Стручниот колегиум и управата на ЈЗУ ГАК се отворени за понатамошна соработка и со ДСЗИ и со Министерството за здравство во врска со подетална анализа на случајот. Реакцијата на стручниот колегиум на Клиниката за гинекологија доаѓа по вчерашното објавување на извештајот од спроведениот надзор од страна на ДСЗИ, во кој е констатиран пропуст во реализацијата на конзилиарните прегледи од психијатар, побарани во два наврати за родилката, но нереализирани. ДСЗИ наложи спроведување постапка за утврдување одговорност од здравствените работници на гинекологија кои не ја спровеле докрај постапката за обезбедување специјалист по психијатрија за унесреќената родилка. По трагичниот случај од гинекологија кажаа дека жената два пати по породувањето била малку вознемирена. Првиот пат разговарала со клинички психолог, а вториот пат и дале терапија и е донесена одлука да се направи подобра проценка на нејзината здравствена состојба, а пред да се пушти дома да ја види психијатар. ДСЗИ спроведе вонреден надзор и на клиниката за психијатрија, но таму не утврди пропусти во организацијата на работата. Од денеска на гинекологија се воведени посети од психијатар за родилките и трудниците со поголем здравствен ризик. Психијатарот разговарал и со персоналот кој претрпи траума, сведочејки на фаталниот скок на мајката од Скопје од први кат на зградата. Таа се уште се бори за живот на Карил и покри извршената операција по здобиените повреди од падот, а нејзиното машко бебе пред два дена од ГАК си го земало семејството.